Шефот на дипломатијата Тимчо Муцунски смета дека не е потребно да се менуваат европските заклучоци и преговарачката рамка за да биде остварлива идејата за уставни измени со одложено дејство, за кои се залага новата влада како начин за деблокада на евроинтегративниот процес. Муцунски потврди дека во петок ќе присуствува во Софија, но за сега нема детали дали ќе оствари билатерална средба со својот бугарски колега Иван Кондов за да разговараат за оваа идеја. Тој ги оцени билатералните односи со Бугарија како тензични и потребна е нормализација. Не го делам целосно ставот дека за моделот на одложна примена на уставните измени се потребни промени ниту на преговарачката рамка, ниту на заклучоците. Тоа е, би рекол, прашање на правно толкување. Еве, јас, на пример, сум застапник на ставот дека тоа може да се направи без никаква промена. Муцунски додаде дека земјава очекува предвидлив пат кон Европската Унија, кој нема да биде доведуван во прашање од страна на соседите. Тој изјавата ја даде по средбата со италијанскиот колега Антонио Тајани, кој е прв министер за надворешни работи од земја членка на Унијата, која посети Македонија. Тој кажа дека италијанскиот глас во бриселските институции е авторитетен, а Рим ќе продолжи да се залага за што поскоро Западниот Балкан да се зачлени во Европската Унија. Нашата гаранција е голема. Тоа не значи дека не треба ништо да се направи и да не се заврши започнатиот процес. Туку треба сепак да се подаде рака кон оние народи кои што сакаат да бидат со нас европејците. Ако не го направиме ние ова, ќе има некој друг што ќе сака да не замени. Мислам на Русија, на Кина и други делови од светот. Тајани кажа дека ќе иницира средба на новиот еврокомесар за проширување на Унијата со државниците од земјите од Западен Балкан за да се разговара за побрза интеграција. Се уште актуелниот еврокомесар Оливер Вархеј пак неодамна информираше дека во октомври ќе се одржи втората меѓувладена конференција со Тирана, а како што додаде, можеби и со Скопје.